Времето баш не ми оди во прилог, премногу дува, но јас се снаоѓам. Си најдов уште капинки и мислам дека ќе соберам доволно. Ги има полно. Зрели се, вкусни, благички, природни, директно од природа на трпеза. Најубаво нешто, нетретирано хемиски и здраво. Капинките се готови и сега е време за кафе пауза. И тоа во природа со прекрасен поглед на зеленило. Ве поздравувам и следува подготовка. Сега на ред е подготовка на слатко од капини. Тука имам килограм капини и килограм шеќер. Ги ставив да отстојат, да пуштат сок и сега се варат во својот сопствен сок. Ќе ги варам некаде околу половина час најмногу, додека сокот да изврие и течноста да се згусне. А потоа ќе ги собирам во суви тегли, но откако ќе се излади слаткото. Прво ќе го покријам со влажна салфетка од кујна, да отстои, да се излади и потоа се собира ладно во тегли и се одлага кај друга зимница. Ова е едно најлесно слатко и многу вкусно. Важно за ова слатко е што не се меша. Само се протресува, значи, лонецот во кој се вари и толку. На крај се собира пена ако остане малку пред собирање, значи, и тогаш се служи.